Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Очекување. Видете, стварно сме во една прекрасна позиција. Задоволни сме од она што го направивме во Загреб. И покрај еуфоријата од цела македонска јавност, па и во нашите редови, мислам дека во нашата свест постои она што треба да направиме, како треба да направиме, што не очекува понатаму. Мислам дека имаме доволно искуство собрано во годините што измина на вакви големи натпреварувања. Ни оди во прилог што имаме 3 до 4 дена одмор, за добро се одмориме, регенерираме, се истрошивме многу затоа што одигравме три инфаркт мечеви каде што победникот се одлучуваше во последните секунди. Имаме доволно време, ќе се спремиме, ќе анализираме, ќе го видиме грешките. Мислам дека, иако играме добро, најдобрата партија сѐ уште ја немаме дадено комплетно као македонска репрезентација и очекуваме дека можеме да ги подобриме уште нашите перформанси и цврсто веруваме дека можеме да играме подобро.